Третиот напад го карактеризирам како обид за убиство. Во најмала рака е со тешки телесни повреди, зашто постои сум обезбедил медицинска документација и случајот е заведен у полиција. Меѓутоа, каде е заведен и како е работен, јас нема да кажам. Случајот е одобрен од обвинител, сега ќе побарам. Обидот за убиство врз мене да биде процесиран со сериозност од државата, бидејќи нити должам на некој нешто, нити сум поврзан со подземје, само кажувам политички ставови. Обидот за убиство, сега ќе кажам неколку детали, бидејќи има и сведоци, и нападјачот сакам добро да ме чуе. Знам дека е полицаец, знам дека припаѓа на елитните единици, и он и другиот нападјач, и ќе го препознам и ќе го најдам. Но не е моја работа јас да го најдам. Треба да го најде државата. Бидејќи Васко, скоро 30 години се занимавам со политика, коментирам. Бев и во војната 2001. Сум зборал се што мислам дека треба да се збори за да биде народот информиран. Сум ги нападел и албанците. Сум се расправал и во парламент. Никој не се дрзнал да посегне по мојот живот. Јас имав среќна околност што кога ме удри од позади, со мене имаше човек кој што у делот секунда ме предупреди да не биде со фатални последици. Оти добро знаеш, ако дојде до несвестување, при падот може да се случи како што се случи со она момче што загина кога беше удрено од специјалец. Мартин Нешковски, мислам. Мартин Нешковски. Значи, он загинува секундарно кога паѓа со главата удира во земја. И видов јас фотографите како ви изгледате после тој напад. Да.